држава треба да кажеме, овде не доаѓа странски капитал да инвестира ако нема корис, ако не ти ги чува работиците со ниски плати. Еве, во примерен пример, ќе земам 4-5, можда и 6.000 луѓе во Битола, Кромбер и Шубер се вработе. Значи, платата, пример, минимална е 30-35. Другите што им поголемо искуство, можда и 40-45. Работат во смени луѓето. Зошто тие не земаат по 1500-2000 или над 1000 евра плата сите, како што викам, така треба да биде. Значи, која ќе ти дојде некој од која и да е држава, тој не гледа ти плати работниците повисоко, гледа пониско. Затоа што ако е, еве, Кромбер Шубер од Германија, таму може да треба да и плаќа по 3-4-5 евра месечна плата, тука за 40.000, ајде просек нека биди во Кромбер и Шубер 45. И со тие пари пак е тешко да живееш. Значи, ние за да можеме да исплатиме плата, мора да имаме економија. Во моментот, ние мора да бараме 1000 евра плата и верувам дека може да се исплати. Многу фирми, не е битно дали се тоа ресторани, кафичи или производствени погони, фабрики, може да исплатат. Но тие газдите, да кажеме, или ако е корпорација некоја, или ако се тргува на берзата, сакаат да си го држат профито. Што поќе земат нив, не му е толку, баш ретко има, значи, луѓе кои што се грижат за своите вработени, газдите, зборувам што имаат фабрики, фирми, ретко имаш и ќе каже, бе, јас имам денес, не денес, туку во иднина да давам плата, еве, 50-60 Нема никој. Но државата, ако излезе да каже минимална плата ќе биде 1000 евра, па види да те кажам, ако не можеш ти да ја платиш, тоа што оди сам да работиш, а не да ги експлоатираш. Значи, за да имаме ние и повисоки плати од 1000 евра, и за да можеме да ги сплатиме, треба да се инвестира во економијата. Ако имаме ние катастрофална економија, не дека не можеме ни 24.300, затоа што ние имаме во сивата економија 30% невработени. Ако викаат властите 11, 12, 15% невработени по трудос, значи ние сме во една таква состојба каде што една влада не дојде да рече луѓе почнуваме да градиме економија. Бидејќи без економија нема ништо да имаме. Ни здравство, ни образование. Бидејќи за да има здравство, здравството се знае троши огромна сума на пари, образованието исто, војска зборуваме за војска и исто треба огромна сума на пари да се троши. Што ние ќе земаме кредити за да ги плаќаме пензионерите, ќе земаме кредити да и плаќаме здравствените работници, полицијата, војската и до кога така? Земеш кредити и после ќе ти кажи банките не може или со 15-18% и нормално еден ден ќе ти кажи толку не можеш поќе кредит и самата држава ќе банкнотира. А во меѓувреме, бидејќи не градиме наши фабрики, производствени погони, електрани и увезуваме електрична енергија, струја увезуваме просто кажано, кој што не кошта 2 пати, 3 пати поскапо и му ги даваме парите на странски фирми, тогаш ние како држава ќе пропаѓаме и ќе пропаднеме еден ден. Ние сме сега пропадната економски. Кај си слушнал ти со 24-300 нова скапотија да може да се живе? Ова е невидена брука од властите, неспособни. Значи, цело време што кажуваат, едните со други се напаѓаат, СДС ги напаѓа ДПМН, СДС, вие крадите, вие тендери. Абе, земите таму, почнете да градите нешто практично. Зборуваат за нечист воздух, време земало, со години требало, ова ни цело време истата приказа. Никој со конкретни мерки не застана да каже од денес го чистиме воздух. Чистиме ѓубрето, чистиме, ќе поминат со камионите. Орце првите 100 дена го исчисти вамо таму и пак се Скопје е полно со ѓубре. И ќе почнам да му сликам, да види и ќе му пуштам и на Орце и Македонија, не само Скопје и во другите градови. Значи катастрофа.